Промен е директорот на Штипскиот дом на култура. Во директорската фотелја на местото на Горан Трајков седнува Кристина Атанасова Арсова. Таа е дипломиран актер со 20 годишно работно искуство во Штипскиот театар. Денеска го доби решението од страна на Министерството за култура дека е назначена за нов ВД директор на Домот на култура Ацо Шопов Штип, но функцијата официјално ќе ја преземе од понеделник, кога досегашниот директор Трајков ќе се врати од одмор. Горан Трајков на функцијата директор на Дом на култура седна во март 2021 година, откако предходно беше во директорското столче на Штипскиот дом на млади. Тој дипломирал на Музичката академија во Скопје.